Добро вечер и од мене. Гостин денеска во вестите, во урбаните вести на МТМ телевизија е градоначалникот на општина Сопиште, господин Стивче Трповски. Најнапред, добро вечер и добро дојдовте во студиото на урбаните вести. Добро вечер и добро ве најдов. Оно што е секако интересно по завршувањето на локалните избори е идните проекти кои што ќе се реализираат. Граѓаните ви дадоа доверба по втор пат, добивте втор градоначалнички мандат и ве за почеток на разговорот како ќе ја оправдате оваа доверба? Во изминативе 4 години максимално се вложивме да изградиме општина Сопиште, посветено работевме на реализација на инфраструктурните објекти, проекти во патната инфраструктура, водоснабдувањето, канализацијата. Голем дел од нив ги завршивме, но добар дел од нив и чека завршеток. Сето тоа е објаснето и опишано со конкретни рокови во нашата политичка програма која што помина во овие локални избори. И во тој континуитет ќе почнеме да работиме. Мандатот го започнавме со 3 капитални проекти, односно пешачка патека во Долно Сојне, негде во должина од 1 километар. Почнавме со изградба на детска градинка во населено место Сопиште и 6ти поред во моето мандатување со општина Сопиште, спортски терен, овој пат во населено место Ракотација. Така, ги споминавте големите капитални проекти, ќе се навратиме повторно подоцна на истите. Сакала еве поред водоводната и канализационата мрежа е проблем кој што реално ги засега граѓаните на оваа скопска општина. Што се случува на ова поле? Дали ќе продолжите со изградба на водоводна и канализациона мрежа? Во кои населени места ќе се одвива овој проект? Економската кондиција на општина Сопиште во моментов е во атрактивноста за домување. Сето тоа мора да иде во чекор, синхронизирано со инфраструктурата, со снабдувањето со вода, со канализацијата и најголем акцент и во минатото, но и понатака ќе ставиме во стабилното водоснабдување и канализацијата. Проектот Патешка река, кој што досега беше финансиран од прошлата влада, е еден од клучните проекти кој што ќе донесе најголем развој и стабилен развој во општина Сопиште за сите населени места. Се надевам дека новата влада ќе продолжи да го финансира овој проект, со што ќе имаме стабилно водоснабдување во 10 населени места, вклучувајќи ги и населените места Сопиште, Добридол и Ракотинци, кои што се водоснабдуваат од јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје. Имавме повеќе зафати, во минатото имавме повеќе зафати на нови извори за вода, со што локалните водоводи стана постабилни и добија поквалитет на вода. И понатака ќе продолжиме со зафаќање на нови извори во локалните водоводи, се до моментот на реализација на овој генерален проект, кој што, повторно ќе напоменам, носи најстабилен економски развој на општината. Тоа е водоводот Патешка река. Исто така, имаме еден капитален проект кој што е финансиран од владата, тоа е канализација, кој што 50% е веќе завршена, останува уште делот од Дусијански канал до црквата Света Мина, со реализација на овој примарен крак од канализација, кој што треба да заврши во прочистителната станица во Лисиче, нуди нов развој на Сопиште, исто во делот на градбата на куќи за домување и зафаќање на отпадните води од неколку улици во населено место Сопиште, кој во моментов немаат канализација. Тоа се улиците 24, улица 22 и добар дел од улица 1 во населено место Сопиште. Така, покрај добрата водоводна и канализациона мрежа, кога би сакале да привличате што поголем број на граѓани да градат станбени објекти во оваа општина, секако дека треба да се посвети внимание на патната инфраструктура. Во каква состојба е патната инфраструктура и имате ли веќе во план некои приоритетни улици кои што во догледен период ќе бидат реконструирани или изградени нови? Во изминативе 4,5 години асфалтиравме повеќе од 20 километри. Тоа се улици кои што поврзуваат населени места, локални улици, краци од локални улици. Во Сопиште се изгради веќе нов регионален пат кој што го поврзува Сопиште директно со општина Центар, во негде од 3,5 километри. Со овој регионален пат се избегнува припор и кисела вода, значи за побрз временски период се стига до центарот на Скопје.
Квалитетна е инфраструктурата, ќе продолжиме понатака во делот на асфалтирањето на локалните улици и краците од локалните улици. Додека оние главни патни правци се во добра состојба, ги поврзавме со асфалт населените места Долно Сонје, Чифлик, Барово и Света Петка. Тоа е еден простор каде што гравитираат или живеат повеќе од 2000 жители. Го поврзавме со нов патен правец населеното место Долно Сонје со Горно Сонје. Исто Држилово, патниот правец кој што води до населено место Држилово е асфалтирано. Генерално останува да се санира патниот правец до населено место Патишка река и да се санира патниот правец до населено место Јаболци. Во другиот дел патната инфраструктура е значително добра, остануваат локалните улици и краците во континуитет спрема политичката програма од локалните избори, но ќе се трудиме да направиме многу повеќе. Има еден значаен проект кој што подолго време не се реализира од аспект на тоа што чини многу пари. Тој проект е заеднички со општина Кисела Вода. Тоа е нов регионален пат кој што треба да ги поврзе населено место Сопиште со Кисела Вода во делот на Пинтија. Во овој дел може понатака да се развиваат и индустријски зони и продолжуваме со трета фаза, исто заедничка соработка со општина Кисела Вода, со средства добиени преку Скопскиот плански регион, тоа е патот преку Теферич. До сега се завршени 2/3, останува уште последниот дел, кој што мислам дека веќе од пролет ќе почне да се реализира. Така, би сакала да се префрлиме малку и кај најмладите жители на општина Сопиште, кај децата, во делот на детската заштита. Дали е во план изградба на нови детски игралишта, паркови со детски реквизити, дали можеби планирате санирање на постоичките со повторно или внесување на некои нови содржини? Во моментов се гради ново спортско игралиште во населено место Ракотинци во насока на подобрување на спортскиот капацитет и здравјето на младите и на децата. Ќе ги реконструираме, ќе ги обновиме постоечките забавни паркови за деца. Планираме нови паркови за деца, се разбира, во стариот дел на населено место Сопиште и во другите населени места. Во Добридол планираме промена на локацијата на забавниот парк. А имате ли проблем со вандализам? Во многу скопски општини се случува токму тоа, ќе се изгради нов забавен парк, нов детски парк со нови реквизити, за кратко време истите се случува да бидат уништени. Дали кај вас постои овој проблем и ако постои, на кој начин би се соочиле со истиот? Се разбира дека и кај нас е тоа присутно, но во еден дел, во делот на населено место Сопиште, каде што се граничи со општина Кисела Вода, односно населено место Припар, кој е дел од Кисела Вода. Во тој дел се соочуваме со вандализам, често уништување на урбаната опрема, уништување на детските реквизити. Тука чести се нашите пријави до МВР, но ги вклучуваме и нашите комунални редари кои што прават некој вид патрола, контрола на овие терени. Во другите делови е стабилно. Така, се доселуваат во последните години се повеќе нови жители во општина Сопиште, тоа никако ми дава за право да искоментирам дека можеби се подмладува општината, односно има се повеќе на новородени дечиња, што па од друга страна има потреба од слободни места во градинките. На кој начин се справувате вие со оваа потреба на граѓаните на општина Сопиште? Да, општина Сопиште ужива атрактивно за домување и често се доселуваат нови луѓе, се доселуваат и живеат во општина Сопиште. Природниот прираст е стабилен и во таа насока се надевам дека ќе проложат сите овие инфраструктурни крупни проекти кои што се значени, нели, за да луѓето доаѓаат и остануваат да живеат во општина Сопиште. Во моментов, освен тоа што градиме на детска градинка во населено место Сопиште, на план сме да изградиме уште една детска градинка со друга локација. Локацијата бираме заедно со местните заедници, разредуваме фреквенцијата на движење на луѓето и спрема тие услови, секако и анкети ќе вклучиме, ќе биде дефинирана новата локација на детската градинка. За сега нашата култура на живење, но и динамиката секако што ни го наложува нашиот тек на живот, голем дел од нашите деца се сместуваат во детските градинки најмногу во Кисела Вода, но се случува и во аеродром, па и во центар.
Така, она што секако е интересно за нашите гледачи да слушнат од вас, дали се планирани спортски манифестации, културни манифестации, дали општината одвојува средства од буџетот токму и за овој начин на живот, бидејќи нели тоа дел од секојдневното и урбано живење. Во континуитет ги поддржуваме сите спортски настани. Тоа се спортски настани во делот на турнири во мал фудбал, кои се традиционално и кои се по друг повод. Културните настани кај нас се поврзани со верските празници, исто така и нив ги поддржуваме. Еден од тие поголеми настани е Водици Богојавление, кој што се случува во Долно Соње, каде што целосно општина Сопиште го покрива и го организира овој настан. За овој ден планираме да направиме една комбинирана трка со велосипеди, која што би почнала од Крстот на Водно, кој што еден дел припаѓа во територијата на општина Сопиште. Значи тоа ќе биде планински велосипедизам комбиниран со мал дел на асфалт и сето тоа да заврши со еден хепенинг, предпоставам ќе биде пред општинската зграда или нека нова локација. Се уште разгледуваме, правиме програма, се надевам дека програмата Комисијата за култура ќе го одобри и стартуваме од пролет. Така, како што кажав на самиот почеток на разговорот, вие сте веќе цели 4 години на чело на општината Сопиште, уште 4 ќе бидете. Дали од досегашното искуство може да споделиме со нашите гледачи, сте имале можност да комуницирате со граѓаните, со вашите сограѓани, дали често ги сослушувате кои се нивните потреби, кои се нивните проблеми, дали ги уважувате на некој начин и нивните идеи? Секој вторник и секој четврток е приемен ден во општина Сопиште, каде што се сретнувам со жителите, но покрај овие термини јас на 6 месеци ги посетувам местните заедници, каде што остварувам средба со жителите. Овие средби се во термини кога најмногу одговара на жителите, често е во викендите и подоцрежните часови кога луѓето се веќе вратени од работа и одморени за еден ваков состанок со градоначалникот. Сите наши досегашни одлуки во однос на концесија, во однос на проекти кои што го менуваат конфигурацијата на теренот или влијаат на животната средина за градувањето, сегогаш сме ги консултирале жителите. Местните заедници и жителите заедно сме одлучувале која концесија ќе одобриме, која иницијатива од Министерството за економија ќе одобриме и која ќе одбиеме. До сега имаме 2-3 концесии кои што се одобрени на ваков начин, но имаме и толку кои што се одбиени во консултации со местните заедници и со жителите. За сето тоа постои записник, за сето тоа постои список на присутни, за сето тоа постои дискусија и на крај резултатот луѓето секогаш го давале. Така. Јас тука никаде ќе ви заблагодарам за гостувањето, секако доколку имате нешто да дадете, повелете. И ќе ви посакам успешно раководење со општина Сопиште во наредните 4 години, голем број на успешно реализирани проекти кои што пак се надевам ќе бидат повод за повторно да се видиме и да поразговараме на слични теми. Се разбира, нашата главна цел е да оствариме нашата програма, но да направиме многу повеќе од она што го имаме ветено. Сето тоа е во кондиција со нашата финансиска моќ, сето тоа е во кондиција со тимот кој што работи за изнаоѓање на проекти, грандови кои што се од Европската унија или пак некои од агенциите на нашата држава, владата на Република Македонија. Крајната цел е да ги исполниме условите за живот, општина Сопиште да остане понатака атрактивна за домување и да остане чиста и зелена како што и во моментов е. Така, уште еднаш ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам на поканата. И вам, драги гледачи, ви благодарам за вниманието со кое што го проследивте разговорот со градоначалникот на општина Сопиште, господинот Стивчо Трпковски.